Добре, вие сте не видели на свободи. Да, много работа. Добре. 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 Did you find the So we represent the other yeah.
Всяко една радна Евровизия е спектакъл, да, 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 надо да търсите. Да, начинът го ще вижда. Почитуван градоначалник, почитувани съветници, директори, родители, дами и господа, добър ден и добре дойдовте на обележуването на националният празник на Кралството Норвежка, Денот на конститутивността на Норвежка. Имберува Чуетари Комунас, Шилтар, Бретор, Прин, Зоня за три. Ми дида да ми сердат на Шанимин, Ефесас, Комптарет, Бретри са норвежис, Дитас, Сокуститутас са норвежис. Постоят няколко причини, защо со градоначалникот на община Ягуновце се одлучихме да го отбележиме овој свечен национален празник на Кралството Норвежка. Екзистоим мътепър арсуе псе сабашко ме клетари на комунас, вендо съм да шаноим като дит, като фест матамалета Бретри са норвежис. От 2005 година до денес поддршката на община Ягуновце од страна на норвежкиот народ и влада континуирано се зголемуваше во областта на економскиот развој на општината, земјоделието, здравството, а најмногу во образованието. Га види дюмија пес, делима сот, па краја е комуна си его нонци тенгана е бокулит норвежес, на чеверис норвежезе, на манюрта важдуваш ме ритеште, сина живили имен економик то комунас, агрокультурас, шандецис, масшунти, та асимит. Денес, норвежкото знаме може да го видите на многу објекти во Община Ягуновце. Сот, Дамур и Норвежес, Мунташифни, на Матепар, објекти на шатрат на комуна на Ягуновце. Со што се потврдува присуството на Норвежка, норвежкиот народ во оваа Община. Метоцилен, джета што да вртетоват, пранија е пркрајас Норвежезе, та фитуан га попули Норвежеса. Општина Ягуновце, граѓаните на Општина Ягуновце ја имаат привилегијата и задоволството да бидат единствената општина во Македонија која континуирано е поддржана изминатите 5 години од страна на владата на Кралството Норвешка. Комуна Ягуновце, Сирребанорет и Касај комуне, кам привилеген дека на син тејен комуна е ветме на Македонија циля на мнјурто важдувашме ште прокраот 5 видите фунди на Гачеверија Норвежезе. Заслугата за тоа нормално е сите вие присутни овде и видливите резултати кои заеднички ги постигнавме во изминатите 5 години. Меритат, паркат арсуе и кеми тъджит, сиде резултатет аритура са башку, да целят и клюем джат клюре пес витеве. Присуството и поддршката страна на Норвежка не застанува тука. Минатата недела уште еднаш добивме потврда со што владата на Норвежка преку Министерството за надворешни работи одобри средства за нови проекти во Општина Ягуновце во наредните 3 години. А тоа се втора генерација во ова основно училиште и отварање на првото интегрирано двојазично средно училиште во ова Општина. Ранија
Tani edhe për kraja nga ana e Norvegjisë dhe popullit norvegjes, javën e kaluar edhe një herë u përfituar me çka Ministria e Punëve të Jashtme të Norvegjisë aprovoi projekte të reja në komunën e Jegonovcit gjatë tre viteve të ardhshme. Dhe me këtë dënë kuptojmë se do të ketë edhe një gjenerat të rejë në këtë shkollë, si dhe do të hapet edhe një shkollë e mesme integruar dy gjusore në komunën e Jegonovcit. Овој празник денес се прославува во голем број на градови во светот. Во Македонија, освен во Скопје, денес, значи, во Општина Јегуновце за прв пат го прославуваме овој празник и се надеваме дека овој ден, значи, ќе биде на некој начин традиционално обележуван и во неделните неколку години. Кјо фест сот фестоват на шум чутете на Брбот. Në Macedoni, përveç se në Shkup, kjo është hera e parë që në komunën e Jegonovcit e shënojmë këtë fest. Dhe gjithashtu, shpresojmë që do të mbetet traditë në këtë komunë. Za značenje të novoj praznik vo Norveška, denes, specijalno za ovoj nastan, dojdoa gospodin Herman Baskar, predstavnik na ambasadata na Kralstvoto Norveška vo Skopje, so neговата familija. И господја Бенте Кнагехелм, представник на менеджментот на НДЦ Скопје во Норвешка. Пред да вртепуар рандесин на ксај фесте на Норвегијис, сот кеми едо мишафир нга амбасада е Норвегијис, зотријун Херман Баскар, си дhe зонјен Бенте Кнагехелм, е циле ош прфајцуе се еман менеджментит të чеде на Шкуп на Норвегији. Ју лјутен бе ни аплеус. А сега, со задоволство би сакам да го најавам градоначалникот на Општина Јегуновце, кој е домакин на овој национален празник на Кралството Норвешка. Поелете! Добар ден на сите, почитувано господине Херман, почитувано господјо Бенте, почитувани директори на основните училишта во Општина Јегуновце, почитувани советници од минатиот и сегашниот состав, почитувани граѓани на Општина Јегуновце, родители и присутни на овој настан. Добар ден на сите. Дате жифре, ндерувара зонја Венте, ндерувара и Зотри Херманс, ндерувар кшелтар се структура се ташме току мунус Јегуновце, сидат и структура се калјувар, ндерувар дрејтор, професор, ндерувар чутетар току мунус Јегуновце. Ми дида. Денеска, Општина Јегуновце, заедно со Нансен Диалог Центар Скопје, заедно со директорот на ова институција, господинот Сашо Тојковски, решивме да го одбележиме 17 мај, денот на конститутивноста на Кралството Норвешка, националниот празник на Норвешка и со овој гест сакаме да покажеме колку граѓаните од Општина Јегуновце и норвешкиот народ се близки. Сот се башкуме Центрен пар диалог Нансен де комуна Јегуновцит, вендосен че та фестојм кета дит, се башкуме дрејторин екзекутив за Центрен пар диалог Нансен Шкуп Сашо Стојковски, да ме кета фестим кишим дошир ветам да шпрејим рандасин ве афорсин е популит Норвегијас ме банорете комуносија Норвегијас. По минатиот период, Кралството Норвешка покажа и докажа како Општина Јегуновце со нејзина помош стана една успешна приказна каде што навистина во многу области заеднички постигнавме резултати во областа на образованието, инфраструктурата, културата, здравството, економијата и во многу други области. На така лјуорен се башкуме Чендан Прдијалјок Нансен Шкуп. Туке реализуват проекте të ndryshme. Едо нјере вртетувам се са мун кеми башкуним дhe са проекте мун të реализуваме këtë комуни. Овој ден, 17 мај, може би после денот на Обштината и после сите национални празници на Република Македонија, граѓаните на Обштина Јегуновци, јас лично највише ќе ги почитувам, бидејќи се работи за ден на конститутивноста на Кралството Норвешка, земја која помогнала највеќе за Обштина Јегуновци во минатиот период.
Kjo dit, 17 maj, përveç ditës së komunës si dhe festave tjera kombëtare të Republikës Macedonisë, personalisht do ta respektoj shumë dhe është një nder që më gjindem këtu për momentin, pasi që kralë sotën mërë, vetëria e Norvegjisë në kanë dimuar shumë dhe njërë. Në kraj, pisakal samo të im kažem në predstavnicite në kralësotë Norveshke, koji se deneska so nas iskreno blagodaram i se nadevam deka ovoj den će bide kontinuirano proslavuan i vo naredniot period v opštine Gunovce. Për në fund, sha dëshirë, sincerisht t'i falenderoj për falësueve sve të ambasadës së mbretërisë së Norvegjisë dhe shpresoj që në të ardhmen kjo do të mbet një tradit festimi kësaj feste ditës së kushtetuese të mbretërisë së Norvegjisë. Gëdullë, falenderoj. Благодарим на градоначалникот на Оштине Егуновце. Благодарим на комунас Егуновце. Сега ја поканувам со настав, значи, културно-медичкото друштво од основното училище во село Жилче да се представа со својата изведба. Се надевам некој скелет на ора и танци. Благодарам. Та ние стоим шо шрин културно-артистикен га школа Федоре Жилче, че интерпретој парацизливо. Thank you.
Чест и задоволство ми е да го поканам господинът Херман Баскар, представник на амбасадата на кралството Норвежка, да се обрати до присъщите граждани. First of all, I would like to thank you a lot for being invited and for marking the Norwegian National Day here in Jegunovce. Thank you very much for the invitation and for the celebration of the national holiday. Thank you very much for the invitation. Thank you very much for the invitation. Thank you very much for the invitation. I have been in many different places in the world celebrating this day, but I think this one is one of the more exotic things. Teritani kamar pjesna për shumë vendet të botës, duke festuar ditën kombëtare të Norvegjisë, po duhet ta theksoj se kjo është një nga vendet më egzotike teritani dhe më interesante që ne kemi festuar. Now I give you a little history lesson of this 17th of May, our national day. It's the celebration of the Norwegian constitution, which was created in 1814, and that's an important year in Norwegian history. Kisha pas dëshirë të jap një retrospektiv historike për këtë ditë. Në më vitin 1814 është shënohet si dita kushtetuese e Norvegjisë dhe është një nga festat më të rëndësishme të mbretërisë së Norvegjisë. Norway had been on a Danish rule for some 100 years, but Denmark, which was on the losing side in the Napoleonic War, had to cede Norway to Sweden, which was on the winning side. And in this crucial year, 1814, Norway also tried to obtain independence, but did not succeed. And the result was a union with Sweden until 1905, when Norway finally became an independent state. And the constitution, however, was with us all time and still is. Значи, за време на наполеонските войни, Норвежка се наоѓаше под власт на Данска, која што беше победничката страна, и мораше да ја предаде Норвежка под владение на Шведска, која што беше страната која што добива, која што е победничка. Норвежка се обиде да добие своја независност после тогаш, меѓутоа не успеа, така да беше во сојуз со Шведска се до 1908 година, кога ја стекна својата независност. Norvegjia ka qenë ka marrë pjesë në luftrat e Napoleonit dhe në atë kohë ka qenë së bashku në aleancë me Danimarkën, mirëpo pasi që Danimarka ka qenë një nga anët të cilët kanë humbë në gjatë atyre luftrat e Napoleonit, ka qenë pa tjetër që të bije në okupacionin e Suedisë dhe qysh atëherë kemi mundur disa herë që të shpallim ditën e pavarësisë në Norvegji, mirëpo deri në vitin 1908 ajo ka qenë në okupacionin Suedes. The 17th of May is also, in a way, a spring festival in our country, which has these extremely long and cold winters. All over Norway, in towns and villages, there are big parades on this day, with children and adults waving the Norwegian flag, all dressed in their best clothes. Значи 17 мај исто така се прославува како ден на пролетта, бидејќи Норвешка важи за земја која што на долги и сурови зими. Така да на овој ден може да забележите големи паради на кои што присуствуваат и деца и нивните родители, значи возрастни, сите мацаат норвешки знамиња и се свечено облечени.
Norvegjia nga gjithashtu njihet si shtet i cili ka dimër të gjatë dhe të ftohtë. Kështu që 17 maj është gjithashtu edhe një ditë e pranverës, në të cilin nëpër gjithë qytetet në 17 maj prindët dhe fëmijët e tyre 30 vjetër dalin dhe festojnë duke u veshur në rrobe tradicionale të Norvegjisë dhe duke festuar më 17 maj. But this event in Egunov is a very good substitute for us Norwegians living abroad and can't take part in a celebration at home. So thank you a lot for making this lovely ceremony possible. And thank you also a lot for the 8 points you gave to the Norwegian winner in last night's European Song Festival. Thank you. Уважаните, които сме набор от своята матична държава, представува наистина голема работа и затова сакам да се заблагодарам на жителите на ова община, тоа што се обидува и да го прослават заедно со нас. И исто така сакам да ви заблагодарам и за 8-те поени кои што Македонија ги даде на Норвешка вчера, на вчерашниот дат, на писна за Евровизија. Në përgjitha është të duha të shprejmë se këti manifestim e organizuar në komunën i Egunovci të ka një rëndësi mjetë të madhe për ne, pasi që shërben të ndjehemi pak sigur të jemi në Norvegji. Gjithashtu, ju falenderoj Macedonisë për 8 pikët që nga dha mbrëm në Eurovision, me cilat gjithashtu a fitum. Доко кога видите листингот на гласањето за поените в Македонија, ќе видите дека најголем е број на гласови со Дјегуновце. Што се сезони листа на вотаве на Република и Македонија спорно резина, тере ке ни му бурте ту, че мас шумти ка вота на комуна Дјегуновце. If you have the possibility to take a look into the voting list, you would see that the majority of votes came from Дјегуновци municipality. Okay, благодариме на господинот Баскар, представникот на амбасадата на Кралството Норвешка во Скопје. Сега, значи, на ред уште еднаш ги повикувам Групово муницичкото друштво од основното училиште во село Жилче. Фалендеројме во ние хера за триот баске прфачуас и амбасада се ретрис на Норведијси на Република на Мачлонис. Ове та ние тојме во ние шишвин културора артистике нга школа филоре е Шати Джилче. Поелете. Yeah.
Thank you. That was a fantastic performance. I had only one problem. I wanted to join the dancing at the end. Обичам да мисля на феноменална изведба. Имав само един проблем на крајот. Сакав да им се придружам да играм. И тоа не шпаќа феноменале. Ретам ти се ни проблем двогајце на фонд кога да шиве вон ти баш анзикам. Dear representatives from the Royal Norwegian Embassy, local dignitaries and officials, school directors and staff, their parents and colleagues. Почитувани гости од Норвешката амбасада, драги високи гости, директори, советници, персонал, родители и деца. Тендеруар професуес амбасада се Норвезис, тендеруар кшилтар, трейтор, за нас тендеруар прем. And last but not least, their children. И последни, но не и најмалку битни, драги деца. Dhe në fund, mi po më të rëndësishmit të nderuar fëmijë. Today is the Norwegian National Day to celebrate our constitution. Yes, that's important. Денес е многу важен ден за нас, национален празник, 12 мај, ден кога го отбележуваме нашиот устав и да, тоа е наистина значајно за нас. Содеш став на мај, дита, у Норвегезет е стоин конститутен е тире. Дhe по, është një fest shumë e rëndësishme për ne. But, much more important, it's the day of all the children in Norway, and today, here. Но уште побитно е тоа што денеска е ден на сите деца во Норвешка, како и на сите деца тука. Мирпо, еден момерен си është, че кјо është дитај фамиве на Норвежи, мирпо, дитај фамиве еде кту. Without you, no school. Without you, no celebration. Without you, no future. Без вас нема да има поводи, без вас нема да има прослави, без вас нема да има иднина. Па јуве, нук до ткет школ, па јуве, нук до ткет манифестиме, да па јуве, нук до ткем јас мори. There are many types of processions in this world. Some good, some not so good. По неколку видови на процеси во овој свет, некои се добри, некои помалку добри. Ка шум лојата процесеве на бот, диса јан мата мира, диса да јота мира. For me to see you children line up, to go in and out of your school, it's a great joy. За мене представува особено задоволство и радост што ве гледам вас деца тука построени, што ве гледам значи и во училиштето. Për mua është një knatësi dhe gëzim i vërtet kur ju shoh juve të rreshtuar jashtë shkollës dhe duke hyrë brenda. You represent tradition, respect, culture and strong family values. You have something to teach Norwegian children. Значи вие, деца овде присутни, ја представувате традиција, представувате почит, представувате култура, представувате силни, јаки семени вредности. Вие имате многу што да ги научите нашите деца во Норвешка. Дуке ју пар јуве кту, шоф че ју përfaqësoni култур, përfaqësoni традит, përfaqësoni влера фамилјаре, дhe ју кени шум për ти мësуар фамијет нga Норвегија. Your parents are lucky to have you. Вашите родители, and you are lucky to have them. Вашите родители се навистина среќни што ви имаат и вие исто така сте многу среќни што ги имате нив. Приндарите јуај јан шумë të gëzuar që ju kanë juve, dhe ana sjeltas dhe juni, ju jeni shumë të gëzuar që i keni prindarite juve. And I am lucky. I jas isto taka sëm sreqni. Dhe unë gjithashtu jam shumë i gëzuar. I was here 10 days ago, and it was the strawberry day. Бев овде кај присутна пред 10-тина дена и го затекнав денот на јагодата. И шај пранишме на гата школ 10 дит мопар, да ја дитиште дита е трезаве. I had a beautiful strawberry card which I have on my desk and which I will keep. Добив прекрасна
честитка со јагода, која што ја чувам на својата масова канцеларија и која што ќе ја чувам. Титован гају Никатолин Метрезза, цилен ембај на биро на звирон тиме, да додоваш дојта руај, а ти којаш. It is red, the color of love. Картичката е црвена, значи бојата на љубовта. Католина е куче, е цила прфајцон джиро не дашурис. In common is also the color red in the Macedonian and Norwegian flags. Црвена е боја што е заедничка и на македонското и на норвешкото знаме. Джиро е куче, жита што джиро е прпашкат прфлямурин Република со Македонија за тоа бретери се вреди. It joins us together for a better future. We are working for that goal. Не сплотува заедно за подобра иднина и работиме заеднички кон таа цел. На башкон те жедве, пониар на претендатуа ни армари матемир, на се башко те жед поноем парачели. Thank you for a wonderful arrangement and a happy day to all. And last but not least, good luck with the continuation and expansion of this important work. Ви благодарам за прекрасно организираната приредба. Ви посакувам на сте среќен ден и навистина ви пожелувам многу среќа со продолжувањето на овие проекти. И ја фалендерујте джетве па ни организуваме такти манифестими мале штор, да ја доширој не дите кънчме, джета што доширој, да шлесој, The whole Nansen network and the Ministry of Foreign Affairs in Norway send their regards. Имате многу поздрав од целата Нансен мрежа и од Министерството за надворешни работи на Норвешка. Кени пошандетенга министрија е потпунт јашме мретериса норвезис, сиренга да риети и Нансенет. Thank you. Ви благодарам. Благодариме на господја Денте. А сега, со посебно задоволство, ви сакал да ја најавам госпогица Шахе Шакири, победничката на детскиот фестивал Виножито. Погледнете. И фален дероем зонја с Денте, за таш темик на сите стоим зонјушен Шахе Шакири, китуе се е фестивалот Ульвери. Pleasure to announce Ms. Shahe Shakiri, winner of the Центар
Изведба. И накрая сме от официалния дел от програмата за овој настан денес. Накрай би сакал да се заблагодарам на сите вас присутни, што одвоихте време да бидете присутни денес на овој свечен ден за Општина Јагуновци и за Кралството Норвешка. И посебна благодарност до наставничките, до тимот на НДЦ Скопје и техничкиот персонал ново училиште, кои што за многу кратко време успеа еве на кратко да импровизираме одредена значи сценографија за по повод овој настан. Благодарност до сите вас, благодарност до персоналот на училиштето и сега ве покажувам на краток коктел на требо училиштето. Само ако може да преведат колегите. Благодарам. Thank you.
Много ви благодарам. Сами го направите. All of their friends and they have already their names. They just created this for you now. It's more still the painting is fresh. Yes, but this will be standing next to the strawberry. Represent the unity of colors, masculine and gender, something blue, something.